Не постои уметник, ниту пак волшебник, кој ќе одолови среќата на едно среќно и безгрижно дете, заштитено од раката на своите родители, зашто сите полиња на зрело жито полни со љубов и иднина, не се богати ако низ нив не затрча среќно и растреперено од емоции дете. Дајте му смеја на детето, тоа ќе ви ја подари својата душа. Низ него тече река од човештво, но ниту една капка не треба да добие облик на солза и да се стркала низ неговото невино лице, особено не ова чудесно битие да почувствува болка или било каков тажен беспомошен поглед. Почитувани гледачи, добро вечер и топло добре дојде на вечерашниот добротворен дипломатски концерт со поетски наслов «Слушни го своето срце». Веќе 10 години, благодарение на Сдруженијето «Добре дојде» Welcome Macedonia Центар, во соработка со амбасадите во нашата земја, организираат добротворни концерти, базари, модни ревии, музеик од културно-уметнички и туристички тури, лотарии, се со цел како добри мисионери да соберат средства за маргинализираните групи деца по повод 1. јуни, Меѓународниот ден за заштита на детето. Оваа година, следејќи ги здравствените препораки и состојбата со коронавирусот, за жал, концерт во живо е невозможен. Но, еве за среќа, преку македонската телевизија, ке стасаме до сите ваши домови и за прв пат онлайн добротворен концерт со телефони за донација. Во моментот ги гледате телефоните испишани на вашите екрани. Едно вртење чини 100 динари, малку повеќе од едно кафе, ако имавме можност да го испијаме во некоја од кафетериите. Значи се откажуваме од едно кафе и донираме за дечињата. Ја следиме мисијата вечерва сите заедно и се вклучуваме во донацијата. Собраните средства одат во проектот Куќа на родители, чии дечиња се третираат на оделот хематоонкологија при Универзитетската клиника за детски болести. И затоа велам огромна благодарност до сите амбасади кои од срце ја прифатија оваа соработка преку учество на композиции пораки од своите земји. Собраните средства ќе бидат наменети за бојање на зидовите, темни завеси, лаптопи, возила за деца и родители, велосипеди, кујна, прибор, играчки, мебел, книги, со еден збор, еден пријатен и топол дом, едно каче за среќа, парче љубов за родителите и за децата, за она што може би во овој миг ним им недостасува. Ајде заедно да ги прегрнеме виртуелно, да им посакаме побрзо да оздрават и да им нацртаме насмевка на нивните лица. Вечерва уживаме во прекрасни разгледници и пораки, композиции, се со една единствена цел – да собереме повеќе средства за куќата на родителите и насмевка на нивните дечиња. Секоја година настанот го отвара почесен председател, кој е и домаќин на настанот. Оваа година честа му припадна на амбасадорот на Република Бугарија во нашата земја, неговата екселенција Ангел Ангелов.
да ја слушнеме неговата порака. Здравейте! И тази година ние, чуждите посолства и центъра Добродойдовче, ще отбележиме Деня на детето. И тази година с благотворителен концерт. Малко в по-сложни времена, по времето на COVID-19, по дигитален начин, но важното е да събереме средства и да помогнем на децата. Тази година нашата цел ще бъде да помогнем на децата с рак и да направим, да оборудваме къщичката за техните родители, родителите, които ги гледат. Благодариме специално на Емилия Аврамчева за нейната безкорисна помощ по организирането на този концерт, както и на всички институции, както и на телевизията. Деца, бъдете здрави, обичайте се и си помагайте. Здраво! И аз съм Биби! Мили деца, моята мисия тук, това сте вие. Заедно сме по-силни. Ова беше една навистина топла и искрена порака до дечињата и до сите нас да направиме една убава приказна. Да замислиме еден ден како овој, 1. јуни, меѓународниот ден за заштита на детето. Макар еден ден во годината да го слушнеме неговиот збор, неговиот глас. Нека дознае светот колку тоа детето е важно. Да знае дека е забележано, разбрано, да се слушне неговиот глас, моментот на детската порака. Годинава, верувајте и ние самите имаме чувство дека правиме една нова Евровизија која има висока цел. Мисија на дарување. Телефоните не подсетуваат дека можеме да бидеме дел од оваа мисија. Еден повик чини 100 денари. И како што на Евровизија имаме дефиле на знамења, ние на место знамења, ќе ги слушнеме пораките на ценетите амбасадори, одејки по азбучен ред. Започнуваме. Слушни го своето срце. Dear friends, as in the past years, with the participation of the traditional diplomatic charity bazaar, the Embassy of Italy wants to be part of this year's diplomatic charity concert, especially this year, because of the very sad and extraordinary circumstances that we are facing and suffering. So, thank you to the association, thank you to the honorary chairman, Ambassador Angelo. The diplomatic concert will be dedicated to children with the cancer disease and their parents' house. So this is a very noble cause that we want to support. Thank you, Emilia, for your activity. Thank you, Macedonia Welcome Center. Dear friends, let's work for every child and care for every family. I wish to see love and laughter on every child's face in North Macedonia. Happy Children's Day! Почитувани дами и господа, драги пријатели, срдечно ве поздравувам на нашиот дипломатски добротворен концерт. Би сакал да ви го честитам празникот, Меѓународен ден за заштита на децата и да ви посакам пријатно гледање. Уживајте во овој допир со волшебен свет на класична музика. Добар ден, драги гледаци. Ова година, Меѓународниот ден за заштита на правата на детето, 1. јуни, го обележуваме поинаку. И ова година ќе се потрудимо, Словачка, да ја доблизимо до вас преку хуманитарен концерт на словачки еминентни изведувачи Мирјан Бројлова и Павол Рменар. Испракам апел до гледацките за донација преку повик на објавените телефонски броеви. Ве поздравуваме заедно со мојата супруга и ви посакуваме да уживате во овај краток добротворен концерт. Да бидеме хумани.
Srdačan pozdrav iz Republike Srbije svim učesnicima humanitarnog bazara koji se povodom Međunarodnog dana deteta već više od decenije održava u Skoplju u organizaciji nevladine organizacije Dobrodojde Makedonije. Ambasada Republike Srbije sa velikim zadovoljstvom učestvuje u ovoj manifestaciji dobre volje, humanosti i solidarnosti sa decom u Republici Severne Makedonije, posebno onom koji su najneophodnija naša trajna pomoć i briga. Čast mi je bila da budem počasni predsjednik Dobrodojde Makedonija, a moja zemlja Srbija da u dva navrata bude domaćin humanitarnog bazara kao jedne od najplemenitijih akcija u korist bolesne dece. Iskrene čestitke povodom Međunarodnog dana deteta sa najljepšim željama da i dalje budemo što humaniji, ali i da učinimo sve kako bismo imali što manje dece kojima bolest ugrožava bezbrižno detinjstvo i razvoj. Dear friends, we are glad to take part in this charitable concert and present the beauty of Ukraine and its graceful soul reflected in the music. I hope you enjoy the music piece, which is dear to the heart of every Ukrainian. Dear children, we wish you happy International Children's Day with this classical performance from a Hungarian music talent show. Keep safe and enjoy the nice weather. Pozdrav! Počitovani prisutni, dragi prijatelji, imam čest da vi pozdravam vo ime to na ambasada na Francija i da vi se zablagodaram za vaše to učestvo na ova blagoradna aktivnost i ubav humanitaran online koncert organizoran od strana na Macedonia Welcome Center vo prilog na Centarot za prestoj na roditelji i bolni deca. Vi posakuvam ubav koncert, bitite darežljivi i ostanete vo dobro zdravlje. Im blagodaram na organizatorite za možnost da doprinesemo vo sobiranjeto na sredstva za najmladice na koje našata pomoć im je najpotrebna. Ve pokanuvam da uživate vo muzikate i snimkite od Crna Gora i da učestvujete vo doniranjeto. Počitovani gledači, dragi prijatelji, osobna čast mi je što danas možem da vi predstavam najgolemijot i najprofesionalnijot muzički ansambl u Republika Češka, Češkata Filharmonija. Isto tako bi sakal, da vi se zablagodaram i za to, što i vo ovije teški vremenja negi zaboravate i oni je na koja pomoć ta im je najpotrebna, a prece decata, i to, koliko ste podgotveni da pomognete. Vi blagodaram i vi posakovam prijatna zabava. Dragi prijatelji, da ozdravite pobrzo. Prijetno! Благодарност до почитуваните екселенции за оваа благодарна работа и придонес, а веќе е време за патување во Бугарија. Овде летата се возбудливи, а зимите магично бели. Древната историја е насекаде. Мноштво цркви, катедралата Александар Невски, подот на црквата Света Софија, спа центри, Сончев брег, Боровец, Банско, едно чудесно откритие кое се споделува. Време е да ја слушнеме кристалната Ангелина Сапарева со песната «Огледалце, огледалце». Само гледалце на твоите мечти, мога аз да бъда какъвто си и ти. Огледалце, огледалце на твоите мечти, като плюшено мече, мога да съм страшно грамотевично небе. Mm-hmm.
на твоите мечти. Режа като ногтите на черен котарак, но ако си мил с мен, усмихвам ти се пак. Мога да съм сладка като захарен памук, но ако си лош, гневът ми стяга се в юмрук. Твоите мечти. Здравуваме делегацијата на Европска Унија која прашува: дали сте подготвени да се пронајдете себе си или едноставно да се загубите? Подготвени сте за нешто поразлично, за нови пријатели? Дали сте подготвени да се влюбите? Дали сте подготвени за Европа? Да уживаме заедно во химната на Европа, Ода на радоста. Thank you.
Доволно е да кажеме Берлин, Мюнхен, Франкфурт и да заплувиме во атрактивната Германија, која е трезор на култура, архитектура, ред и уживање во природните убавини. До толку се совршени што дури направиле план како за 4 дена да се откријат магливите црни шуми, универзитетот и замоците во Хайделберг, средновековните куќи, катедрали, езера, планини, пейзажи, чудесни паркови, здравици со пиво. Слушаме една уметничка пијано посвета. Влегуваме во вечно магичниот калейдоскоп од бои, скапоцени архитектури, земја која ве остава без див.
копнеете секогаш да се вратите. Бела Италија. Распојаниот Наполи, петте магични острови, романтичната Венеција, Милано, светот на префинет вкус и висока мода, мирис на скапи парфеми, разигран брег, Амарти, вечниот Рим. За Италија вреди да се воздивнува и секогаш да се влюбува. Запознајте го неодоливиот Джовани Алеви, We Are Italy. Земјата со древна цивилизација, земја со милиарда и можеби 500 илјади жители, а во секој од нив тече историја, култура, архитектура, обичаи и една поинаква димензија, како да сме на друга планета. Одејќи по патот на свилата, се воодушевуваме на големиот ѕид, забранетиот град, неверојатната железница, светот на пандите жолти планини. Нема рамка за сите храмови и милионите туристи. Ке се запознаеме со еден народен инструмент кој се вика кушенк. Инструмент кој што е стар преку 2500 години. Thank you.
кој би нашол соодветен збор да ги опише сите сензации на Русија, скоро неверојатна вонземна убавина во најголемата земја во светот. Посакуваме вечно да останеме во ова ремек дело од архитектура, Црвениот плоштад, Москва, Бајшој театар, Сент Петербург, Вечниот Осија и Волшебните ноки покрај Волга, Трансибирската железница, земја на култура, традиција, уметност, постоење, создавање. Подготвени сме за една моќна пијано изведба. Уживајте и донирајте! Време е за нова дестинација, Словачка. Ако одите во иднина, Братислава ќе ви посака срдечно добре дојде. Ќе ве прегрнат Татрите за Алпска нереална убавина, ќе се влюбите во Кошице, катедралата од 14. век Света Елизабета, скијачкиот центар Попрат, Ниски Татри, Јасна. Ќе ви сум бол в тацки. Да сум птица.
одиме во кусо патување токму кај пријателите во Србија. И веднаш евоцираме силни спомени од прекрасниот Белград, Копауник, зелениот Златибор, убавиот Дуна, фонтаните, Сребрено езеро, националниот парк Тара, Соковања, Врњачка Бања, фолклор, историски знаменитости, неодолива вкусна храна, музика до зори. Знам, ќе уживате во изборот. Следи фрагмент од Куштана, еден богат колорит и масовна сцена од балет, хор, оркестар. Уживајте!
Од Србија одиме во Украина. УНЕСКО заштити 7 места како културно наследство. Операта Одеса се вбројува во 5-те најдобри во светот. Преку 30.000 православни цркви, фолклор, неверојатна кујна, преку 20.000 езера. Ке уживаме во темата украински звончиња, пагански обичаи за Нова година и величенствената атмосфера во катедралата Христовото распетие во Киев. Веќе патуваме во Унгарија. Ние сме во земјата на чардашот, која не ви дава мир. Традиционална храна, неодоливи мириси, вкусови, здравици, националниот парк со сталактити, езерото Балатон со поглед на средновековните градби, рибарската тврдина, мостовите, еден од најубавите европски градови кои будат силни чувства. Будимпешта, целата проткаена со драматична архитектура, пловидба низ Дунав. Можеби некој заборавен спомен сега обновуваме. Доживаме во една прекрасна тема. Карилон.
Ако не можеме реално да го дофатиме за миг францускиот сјај и шарм, да уживаме во спомените за градот на љубовта Париз, прошетките покрај Луара, замоци, бајки, истенчена мода, скапи парфеми, сонот на сите деца Дизниленд, темпераментот на Мулен Руш, рандеву на Азурниот брег, чаша шампањ во мистичните замоци, лозија, здравици, квалитетно вино, плажи и романтика. Вија представуваме Лисиен Ренадин Вари, млада солистка, виртуозна труба. Thank you.
Еве уште една дестинација како сон на летната ноќ. Атрактивна дестинација што ќе ви го краде срцето. Романтични слики од Плитвице, Хвар, Курчула и познатите чипки. Стариот град во Дубровник, Диоклецијановата палата во Сплит, едрење околу Курнати, плажата Златни Рат, фолклор, сирење, музика, вино, клапи, се повикува на среќа и љубов. Ружо Црвена и најпознатиот хор Свети Јурај, дел од националните воени и големи дипломатски настани. Се надевам дека веќе имавте повик за донација. Помагаме за децата на оделот хематоонкологија при Универзитетската клиника за детски болести Скопје. Време е да патуваме до Црна Гора. Патуваме низ прекрасните плажи на Јадранскиот брег, Котор, Херцег, Нови Будва, Високиот Дурмитор, Кањонот на Тара, Свети Стефан, Тива, Скадарско езеро, мирис на лето и спомени. Композицијата «Гусле» беше создадена во Виена, компонирана најнапред за квартет, а потоа и за оркестар.
Евене во Златната Прага. Карловиот мост, Стариот град, Прашкиот часовник, историја која трае повеќе од 1000 години. Замоци, архитектури, култура, традиција, знаменитости, палатата Бартоломеј, регионот Моравија, Бохемија, Карлови Вари, спа центри, таписерија од милениуми.
Видеото е снимено на 28 март во празната Чешка филхармонија, едно велелепно здание каде што вообичаено, во нормални услови, секогаш се бара билет повеќе. Никој не го смирил шпанскиот темперамент, затоа и сликите се едно вакво брзо патување низ плоштадот Пласа Мајор, Мадрид, музејот Билбао, Барселона, Ивица, Толедо, Гранада. Атрактивни дестинации со преку 100 милиони туристи. Ке ја проследиме темата Гранада, позната химна на градот, а во изведба на Дарко Бакески од Факултетот за музичка уметност. Thank you.
И овде веќе се одјавуваме во надеж дека секој од нас даде свој придонес. Сите бевме дел од оваа хумана мисија во проектот Родителска куќа. На децата им посакуваме од срце скоро да закрепнат, да уживаат во своето безгрешно детство. Родители, запалете ја својата надеж и подршка за нови заеднички прослави. Уште еднаш, голема благодарност до учесниците, нивните екселенции, амбасадорите во нашата земја. Поздрав од екипата на Македонската телевизија. Благодарам што бевте со нас. Ви пожелувам пријатни мигови со програмите на Македонската телевизија.